Градоначалниците од обштините од источниот регион се состанаа во Облешево за предпочетокот на годишните одмори да се договорат за проектите што се започнати и чија реализација не трпи одлагање. Едно од главните точки на дневниот ред беше соработката со Македонско-Бугарската стопанска комора, што скоро една година се реализира меѓу бизнис секторот од двете земји. На состанокот беше речено дека реализацијата на оваа соработка е во интерес не само на стопанствениците, туку и на општините, поради што тие и се вклучиле со својата подршка за нејзино продлабочување. Ние како локални самоуправи даваме максимална подршка на целиот овој проект, кој што е активен од поодамна, меѓутоа се повеќе станува интересен, пред се интересен за бизнис заедницата, а ние како локални самоуправи секогаш даваме подршка на бизнис секторот. Стереотипите веќе се надминати, мислам дека имаме една исклучително поволна клима од двете страни на границата, и од бугарска страна, и од македонска страна. Целта на нас како градоначалници е да помогнеме на бизнис секторот за поголема економска соработка и поголем економски бенефити за двете страни. На средбата на градоначалниците од истокот се разгледуваа и два проекти што се финансирани од Швајцарската агенција за развој и соработка, а со подршка од Министерството за животна средина. На состанокот стана збор за можностите и критериумите за аплицирање за искористување на грантот по основ на проекти кои се поврзани со заштита на природата околу сливот на Брегалница. Првиот проект е грантот 200.000 швајцарски франци од проектот заштита на природата по течењето на река Брегалница. Всушност тој проект е 1 милион и 700.000 швајцарски франци грант и се однесува на поднесување на предлог проекти од страна на општините за мали типски прочистителни станици. Меѓутоа, наша заложба беше и на Совето да покрај малите прочистителни станици општините го изберат сами својот приоритет, нормално поврзан со водите на река Брегалница, и да може да аплицираат и со проекти за колекторски системи за уредување на речни корита, секако тоа поврзано со водите на река Брегалница. Критериумите за аплицирање се утврдени, следува објава на повикот, а средствата ќе се доделат на конкурентна основа, односно ќе бидат избрани најдобрите општини апликанти. Вториот проект е со грант од 200.000 швајцарски франци, од кои 150.000 се наменети за реконструкција и адаптација на постоечки објект, што ќе има функција на инфоцентар поврзан со природата. Останатите 50.000 франци ќе се додадат на онаа општина што ќе го добие главниот проект за опремување на инфоцентарот. Значен за општините е и продолжувањето на проектот за воспоставување на ГИС системот, од кој е завршена првата фаза, како дел од соработката меѓу Словенија и Македонија, при што се искористија 200.000 евра. На иницијатива на самите градоначалници, сакаме да влеземе во втора фаза од овој проект, а тоа е подземен катастар. Во моментот е изработен апроксимативен буџет од околу 500.000 евра. Очекуваме 60 до 70% да биде грант од страна на влада на Република Словенија, а остатокот да биде кофинансирање од страна на општините, што тоа што се залагаме да повеќе од 50% од тие средства бидат инкайн, значи работа од страна на општините, а остатокот да биде со финансиски средства. На средбата на градоначалниците стана збор и за други прашања од работењето на Центарот за развој на источниот регион.